Новиот председател на Собранието да ја отфрли платформата од Тирана е ултимативно барање од кое нема одстапување, порачаа вечерва организаторите на протестните маршеви на Греганската иницијатива за заедничка Македонија. Може да биде председател само ако се откаже од Тиранската платформа. Илјадници граѓани денеска маршираа по истата рута во главниот град, од владата до Собранието, како што велат против двојазичност и федерализација на земјата. Тие истакнуваа транспаренти на кои беше напишано «Слобода или смрт за Македонија», Европа исправија грешката, а скандираа да бидат организирани нови избори во земјата и да биде направен попис на населението. Демонстрантите уште еднаш му се заблагодарија на председателот на државата Ѓорги Иванов. Пред неговата канцеларија во центарот на Скопје, тие го повикаа да не попушта на притисоците и да го чува суверенитетот на земјата. Пред собранието говори од држаа јавни личности. Во некој од нив беше истакнато дека албанската платформа е вовед во растурање на земјата. Ниту еден албанец во Македонија не е дискриминиран. Напротив, нашите пријатели албанци слободно зборуваат и учат на својот мајчин јазик. Имаат своји вестници, радија и телевизии. Дел се од државната администрација. Имаат локална власт. Исти закони важат и за нас, и за нив. Сето ова јасно укажува дека албанската платформа не е ништо друго, туку директен вовед кон растурање на нашата држава и создавање на голема Албанија. За да не дозволиме да ни се вмешуваат во внатрешните работи некои платеници од други држави и други асоциации. Тоа се однесува на скорешната посета повторна на господинот Хан, кој што повторно со една специјална агенда зад интересите на македонскиот народ, зад интересите на нашата суверена држава, сака да изврши повторно притисок. За време на викендот се најавени алтернативни активности, а од понеделник протестите продолжуваат, истакнаа иницијаторите.